и ја кога не би бил претседател, и ја би се селил од Македонија, од мојата земја. Да продолжиме искрено, чесно и одговорно. Како до сега. Како до сега. Како и до сега. Ите е мало сутра. Ите е мало сутра. Ако некој случајно упали ТВ, у три пичке материне отичи ќе све. Нема откажување од иднината. Многу јак предизборен слоган, Таче. Само што вие немате иднина. Иднината се откажа од вас. Знам, ќе ти биде многу тешко по изборите, но јас еве затоа, како една солидарна индивидуа, која што не може да гледа несреќни, поразени луѓе околу себе, а која што има талент да пишува поезија, особено хаику поезија, ти напишав една песна која што ќе те теши во тешките денови и години по изборите. Каде и да си. Значи, вака оди песната. Осамен, хаику е песната, мора да ви потенцирам, затоа што јас сум многу ценет како хаику поет и во Јапонија и мислам оваа година да настапам на јапонскиот хаику фестивал токму со оваа песна. Вака оди. Осамен и тажен, Ковачевски Таче, а срцето ко во орев јатка, не плачи, Таче, дојди на матка, напучи се, ќе клаиме друга затка. Мислам дека ви ја доловив ширината, длабочината на оваа песна и нејзината емотивна димензија. Откако ја напишав последниве два дена, нонстоп ме разнежнува. И после морам да бапнам три хелекси. Ама толку се соживувам со мојата хаику поезија. Инаку, минатата година сите знаете веќе дека победив на тој фестивал на островот Хоншу во Јапонија. Исто беше посветена на Социјалдемократскиот сојуз. И исто имаше, овај, мојата хаику песна беше посветена на Социјалдемократскиот сојуз и на нивната, нели, иднина од која што не се откажуваат. Таа беше уште пократка хаику песна од оваа. И одеше отприлика вака: Лап, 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 машки стап. Тоа беше доволно да победам на фестивалот. Неверојатно, Ковачевски Таче, што си свесен дека сте згрешеле, дека сте можеле и подобро. Но дека еве пак барате доверба на граѓаните да ве гласаат на изборите, зашто не сте се откажувале од иднината. Таче, музо моја хаику, не само што иднината се откажа од вас, туку и вашиот народ се откажа од вас. Македонците се откажа од вас. Вие сега само можете да се напучите пред македонскиот народ. Толку е. И просто е неверојатно, неверојатна таа ваша десензибилизираност од власта, од моќта, од лостовите на моќта што ги користевте, да без срам и без перде влегувате во кампања која знаете дека ви е изгубена, да ги трошите дополнително парите на граѓаните, наместо да се откажете, да речете: „Ние до тука се симнуваме од возот. Нека се качи некој што ќе го вози подобро од нас.“ И просто е неверојатно што гледам на вашите митинзи, нормално тоа се ваши членови, клиенти, кои што им обезбедиле некое работиче вамо тамо, сте им фрлиле малце лепче. Или сте ги напучиле. Што ги гледам на вашите митинзи како емотивно ве поздравуваат. Ги слушаат вашите лаги за победа. На лицето им гледам дека многу од нив и веруваат на тие ваши лаги. Затоа нивното разочарување како ваши партиски членови ќе биде уште поголемо кога ќе стигне казната на 8 мај. Многу ваши функционери, како оној што се замислуваше дека е инспекторот Мамбли, кој што даваше пасоши на платени убици од регионот на мафијаши, на разни балкански регионални говеда кои што никој не сакаше да им даде пасош, лажен, бега од нив, се срамеа, тој се срамеа, не им дава едноставно, тој им даваше пасош. И да не зборам за она што го направи со пасошите на македонските граѓани, кога ги фрли буквално во притвор неколку месеци да не може да напуштат државата. И што велат дека шурувал и со подземјето, и со надземјето, и бил страв и трепет тамо. И да не ги спомнам оние други ваши функционери од овој бифтек елиминаторов, па се до она шеќернана лејди и сите тие тамо што ви се во врвот. Стео, кој што не знаеше која е таа будала која што би потпишала промена на име, промена на идентитет. Кој што веруваше, тоест кажуваше дека тој би бил последната будала која што би го направила тоа, за на крај да поддржи потпишување и смена и на име и на идентитет. А и паѓаше, што викаат босанците, и во севдах по лидерот на бугарската држава во тоа време, Бојко Борисов, тоа беше баш онака. Севда, севда. Љубав и ово, оно. Наместо да му доаѓаа гости од битни политички фигури од Европа, од светов, него му доаѓаше во пријателска и официјална посета старлета на Нивес Целзиус. Тури му го. Гледам деновиве по згради, вашиве што доаѓаат да оставаат овие флаери, брошури од вашава партија што ги праќате. У некои згради тоа го правеле под закрилата или под заштитата на ноќта. Као странци у ноќта. Никој да не ги види, шверцерски, као и целото ваше владеење. Затоа што веројатно и тие самите го чувствуваат пулсот на околината, на народот, и неќе да им тропаат на врата, туку сабајле или ноќе, не знам кое време, доаѓаат, кога нема никој, повлезува и ги пунат со тоа вашите брошурчиња, овие флаери, вамо тамо. Луда работа. Значи, сите сте свесни за тоа што ве чека. Се надевам дека ги знаете овие работи, дека некој ви ги пренесува. Ако не ви пренесува, тогаш уште полошо за вас, потешко за вас ќе биде. Ама ете, до тоа се доведовте. Затоа вие и немате иднина. Вие као партија повеќе нема да постоите. И ако некој после ова што ќе го доживеете на 8 мај ви помогне да опстанете како партија, тоа може да биде само тогашната власт, затоа што убаво е секогаш да имаш така, овај, познат поголем непријател, за да, нели, за да можеш, овај, да се осетиш и ти жив. Да го оправдаш и своето постоење. Но мојот совет до новата власт е: најдете си друг непријател како партија за во наредните децении. Со овој непријател досегашен да се расчистите за век и веков. Ваков непријател не ви треба за само реклама. Ваков непријател треба да се уништи, македонски кажано, да се потомори. Социјалдемократскиот сојуз после овие избори треба да се укине. Да се само укине, да не бидам погрешно сфатен. Затоа што треба да им е јасно дека никогаш повеќе ниту еден неутрален, како што победија минатите овие изборите 2017 година, на гласовите на тогашните неутрални, на кои што им дојде преку глава владеењето на Груевски. Никогаш повеќе да не се надеваа дека некој неутрален, условно кажано, ќе гласа некогаш пак за нив после сите овие глупости што ги направи. После оние театарски представи наречени СЈО, не знам, добивме датум за преговори во авиончето кога се слика, не знам, ова со она со делењето пасоши на криминалци и на убици, она со нивните пулени кои што ги уапсија, демек, за злоупотреба на власта, па после ги пуштија слободно да се шетаат малку у притвор дома, па ги попуштија надвор, да не ги кажам, знаете кои се. До големите глупости што ги направија, како она кога им накалимија обвинение на луѓето кои што беа во собрание за тероризам, ги осудија на 15, 20 години, не знам таму ова. До оние глупости поврзани со ковид кризата, кога не затвараа дома, што вика Стево Пендаровски, као стока, е, тоа беше однесување со својот народ као стока, поздрав до Филипче, кога една некарантинска болест ја третираа со карантини. Па по потреба не затвараа у кочинава или у кокошарников и не пушта и така не излудуваа. Па она што го правеа со процесот на вакцинација, кога навлекоа илјадници луѓе да се вакцинираат со нешто што и не беше вакцина, со нешто што и немаше никаква гаранција дека ќе ги заштити, и не ги заштитуваше, напротив, да не зборам за последиците од сето тоа. Да не зборувам за сите оние мерки, казни што им ги лупаа на граѓаните, да не носиш маска, не знам, можеш да носиш маска на отворено, да ова, да на. За оние трагедии кои што се случија со пожарот во модуларната во Тетово, кај што, замислете, продолжен кабел беше виновник за една таква трагедија во која што гореа живи луѓе. За оние несреќи во Ласкарци, во Бугарија, автобуски, кои што исто добија некоја завршница. Никој не е крив освен шоферот или не знам што. Значи, не е крив оној што не ги одржувал, што не ги технички преглед, што не им правел, што правел 300 глупости за да заработува повеќе. Шоферот бил крив. Добро. И да не го заборавиме она последното, меѓу последните големи скандали со кражбата на скапи лекови, биолошка терапија за болни од рак кои што беа продавани на Косово на црниот пазар. Додека пациентите кои што ги купиле, болни од рак, биле третирани со нека шеќерна водичка или не знам што, физиолошки раствор. Вие, Таче, на својот народ му нудевте само смрт. Го туркавте во смрт. Го туркавте во пропаст, идентитетска, културна, духовна, образовна. Од својот народ сакавте да направите безгласна буква, знак прашалник. Да не знаат ни кои се, ни што се. Да не знаат каде се, да не знаат како понатаму со себе, со својот живот, со иднината на своите деца, со се. Вие сте гробарска партија. Партија на гробари на својот народ, на гробари на Македонија. Све што направивте беше на Божемски. На Божемски ќе ги вратиме парите, на Божемски апсиме, на Божемски ставаме ред и контрола, на Божемски живееме подобро, на Божемски креваме плат, на Божемски, на Божемски, на Божемски, затоа што секоја ваша работа што направивте имаше квака позади. Или нешто што ја го поништува она што велите дека го правите. На пример, кревате плати, да, но инфлацијата оди со галоп нагоре. И луѓе не можат веќе летно време да си дозволат ни лубеница да си купаат, затоа што вашите партнери од ДУИ го имаат цел тој бизнис со прекуп, докуп, накуп и им продаваат зеленчук на своите граѓани по енормно високи цени. А ние сме земја со 290 сончеви денови во годината и замислете, јадеме увезен патлиџан или што да е друго. Или на Божемски ќе донесевте правда и мир, па го формиравте СЈО, па ставивте на чело на СЈО некоја што едвај завршила правен факултет или не знам тамо што, со просек 6,12, за после да излезе дека е таа супер корумпирана личност и одеднаш го ставивте СЈО под клуч, го расформиравте. Како што зборевте дека мерките имаат големо влијание на здравјето на луѓето, ќе се спасат човечки животи у време на пандемијата од ковид, 20.000 луѓе ви загинаа, ви умреа од ковид. 20.000 луѓе. Бевме водечки во Европа, меѓу првите три, у светот меѓу првите пет по процент на смртност. Велевте дека ќе ја внесете Македонија во Европска Унија, дека треба да се голтнат неколку жаби за тоа. Излезе дека џабе ги голтавме жабите. Нигде не внесовме, мислам, ова НАТО, како да ви кажам, овај, е како морков на магарето, кога му даваш малце да се смири, а сето останато остана исто. И тамо не ве сапат многу. Немаме армија, шо ако сме во НАТО? Имав еден гостин Ковачки од ВМРО што ви објасни у каква состојба е нашата армија. И во морална, и во, овај, смисла, и во смисла на вооружување и спремност. Значи, све ви е на боженски. Само оние што се у затвор, што лежат за тероризам, тие не е тоа на боженски, тоа се вистински казни. Е, сега, овие што ќе дојдат на власт, новиве, слободно тргнете на говедава што мислат дека ќе добијат повторно доверба на граѓаните. Не ви треба таков непријател да одржувате во живот, за лесно да си го тепате утре кога сакате. Не. Најдете подобро друг непријател. Малце, што се вика, овај, почесен и попаметен од овој претходниот, што ви беше 30 години главен непријател. Тргнете на нив, на сите тие, овие, залижанковци, бифтековци, мифтековци, со иста мера, затвор, 15, 10 години. Неко до сега театар, одење дома, апсење пред фамилија, пред комши, пред сите у 4, 5 сабајле, изведување надвор пред комшиите да видат сите у комбиње, ово, она, па. Не бе. Не. Без керефеки, апсење и брзопотезни процеси, судења, пресуди. Ај! И тама можете после кога ќе ги сместите на соодветно место, да ме викнете, да им рецитирам хајку поезија. Она победничката од минатата година. Лап, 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 маш.